повеќе од 10 години. Министерството за образование и наука, кое што е практично ресорно министерство за научните институти во државата, не финансира и нема распишано конкурс за научен проект во националните научни институти. Повеќе од 10 години не се распишува конкурс преку Министерството за образование и наука, не се распишува конкурс за печатење на научни публикации. Така што ние, вработените во научните институти, национални, нашите резултати од истражувањата сме принудени да ги публикуваме преку годишниот конкурс на Министерството за култура, кое што пак е наше помошно министерство, но не и ресорно министерство. Во последниве години постојано слушаме по медиумите од нашите политичари дека сега со подпишувањето на договорите со Грција и со Бугарија македонскиот јазик како основно идентитетско обележје на македонците, всушност статусот негов е забетониран, зацементиран, зацврстен и така натаму. Лично сметам, а со мене се согласуваат и голем број колеги, дека зацврстувањето на статусот на еден јазик не се прави на тој начин со празни флоскули и со пароли. Туку, всушност, државата, независно и власта, независно од тоа која политичка опција е на власт, би требало да поведе малку повеќе сметка во однос на финансирањето на националните на проектите од национално значење. И како резултат од нивната негрижа, ние во македонистиката, нам во македонистиката ни не достигат ни за значајни проекти, ни за значајни трудови, кои што сите словенски јазици веќе одамна ги имаат. Кога го велам ова, предвид имам дека ние сме единствената словенска земја која што се уште нема електронски корпус на својот јазик, потоа немаме етимолошки речник, немаме подновена академска граматика, се уште се подпираме на граматиката од Блаже Конески издадена пред повеќе од половина век. Понатаму не водиме грижа воопшто за подмладување на кадарот, не се води грижа во Институтот за македонски јазик. Последното вработување по 15 години е случано пред 2 години и тоа само на едно лице, што значи дека ако имаме предвид дека сите што сме вработени во Институтот за македонски јазик сме некаде на возраст просечна 50-55 години, значи дека за едно 10 години институтот со попат на пензионирање ќе остане празен без подмладок.